Драматична изборна ноќ во Тетово. Поминаа дури 4,5 часа од затворањето на гласачките места за некој да почне да слави. Зурли Тапани и Огномет донесе беса. Лидерот на партијата, кој и кандидат за градоначалник на Тетово, Билјал Касами, тврдеше дека води пред очигледниот втор круг. Нашата коалиција беше со народот, со сите граѓани на Тетово и понатаму, значи нашата коалиција ќе биде со народот и како што победи овој пат и вториот круг, народот ќе победи. На славење не излезе никој друг, иако на последните два цикуса, зурлите и тапаните во Тетово ги носеше дуи. Партијата остана во своето седиште во Мала Речица, откаде во нетолку еуфорична атмосфера, лидерот Али Ахмети прогласи изборна победа. Пашкими демократик преинтегрин. Улхеч, Дукшон, на комунен е Тетовос. На пресконференцијата на Ахмети не беше предвидено обраќање од други говорници, па и на кандидатката за трет мандат Теута Арифи. Ја побаравме за коментар на резултатот подоцна, но не ја добивме ниту директно, ниту преку соработниците. Новиот ден донесе и нови информации. Според 100% пребројани гласови, по првиот круг во Тетово води Теута Арифи, но со само 642 гласа пред Билјал Касами. На повеќето жители на градот, епилогот не им значи многу. Истите партии. Стално налажат, ова ќе биде, ова ќе биде, ништо. Да се подобри животот, да има работа, убав град, пат, путовите да се направат добро, тоа е све. Мислим дека беше демократски, без проблеми и очекувано. Многу очекуваме, или малку веруваме дека ќе биде нешто. За градот е тоа што очекувате? За градот има доста. Инфраструктурата никаде. Вработувањето, образованието. Да ги посетите тие, ќе видите сами. Имате надеж дека нешто ќе се подобри? Не верувам. Не верувам. Резултатот во Тетово и престојниот втор круг се интересни и затоа што и Дуи и Беса се партнери на СДСМ на владино ниво. Но независно од тоа како ќе постапи СДСМ за вториот круг, има многу гласови од другите кандидати за кои ќе се борат Арифи и Касами. Сликата по првиот круг е следна. Теута Арифи од Дуи освои 11.138 гласови. Билјал Касами од Беса 10.496. Кандидатот на опозицијската Алијанса за албанците и Алтернатива Вулнет Мурсели доби 6.165 гласови. Сади Беџети од ДПА доби 3.840. Хамдија Елезович од СДСМ освои 2.373 гласа. Интегра со кандидатката Снежана Стојановска 1.989. И Африм Ибраими од Движењето за држава и правда 378 гласа. Следуваат две недели за комбинаторики и борба за секој глас.